Получи се един супер концерт, точно според нашите очаквания. Вечерва се одржа одличен концерт и ги оправда нашите очекувања. Кога си помеѓу браќа и сестри, треба да се случи нешто многу важно, односно да се почитуваме взаемно. Еве, ние го направивме првиот чекор. Вечерашниот концерт е божикен подарок за жителите на Струмица. За нас е навистина чест што сме вечерва тука и ја чувствуваме топлината од публиката, која не мотивира да продолжиме понатаму. Вечерва почувствував и едно големо гостопримство и сум восхитен од публиката, која ни дава сила да правиме уште многу за струмичани. За вашите гледачи е навистина важно да се знае дека пред точно една година јас го донесов Светиот оган од Ерусалим во Струмица и оттогаш навистина се чувствувам многу приврзан со оваа земја, оти секогаш сум топло пречекан. Имам голема желба, заедно со мојата фондација, да инвестираме во многу полиња во Струмица, на полето на образованието, социјалната сфера, културата, спортот.